Dobro večer, dobrodojevte. Vo ušte jedna февруарска емисија од 16-тата сезона на Миленко Недоковски шоу. Минатата емисија која ми беше една анализа во коментарите имаше две забелешки. Една е дека трајала емисијата кратко. Емисиите трајат кратко затоа што веќе никој не гледа долго. Се сменија времињата, сега ако има гледачи кои се останати у старото време, сега јас сепак си одам напред, се сменија времињата, луѓето немаат слободни термини по 2, по 3 сата да гледате емисии, така натаму, него она што треба да го кажеш, што планираш да го кажеш и што можеш, или ако знаеш да го кажеш, да го кажеш у една кратка, збиена, јасна, чиста, директна форма. Ако не можеш да се изразиш, прави емисија од 4 сата, нема ништо спорно. Јас не ги правам и сметам дека е тоа правецот у кој ќе одат сите емисии. Втората забелешка беше зашто нема ништо за левица. И тука е исто така јасен одговорот, затоа што она што го спротиставив на двете водечки македонски партии како можна опција и како можен капацитет, сите беа вон парламентарни партии. Вон парламентарни здруженија, граѓански здруженија и така натаму, а Левица е парламентарна партија. И како таква, ваква, таква, добра, лоша, некаква, никаква, не е у таа конкуренција, односно заслужува посебен одзив. И јас си планирав да сега следната емисија, односно оваа емисија, да е само за тоа. За жал, политичкото време и политичката ситуација во Македонија не дозволува, нема дупки, нема гапови, па да можеш да планираш така одеднаш. И тука, бидејќи во меѓувреме, се случуваат други и трети работи, па така да, оваа емисија, да, на почеток, ќе окажам своето мислење за Левица, меѓутоа потоа ќе искористам истата емисија да го кажам и своето мислење за ова што групировката криминална од хотелот Мериот се обидува да го нарече Конгрес. Изгледа судбина е просечниот граѓанин на оваа држава на секој четврт век да биде прелажуван онака брутално. Така беше во банкарскиот систем. Еве, со Евростандард банката на криминалците Трифон и Коки Костовски, каде што е, еве, сега народот покраден, а пред четврт век, повеќе или помалку, нели сега, беше истата судбина ја доживеа луѓе со наводното нивно штедење, а всушност крадење од страна на Сонја Тат и тренерот и министерот во тренерки, кој е секако Димитар Бузлевски, од страна на СДСМ. Значи, тогаш беше покраден народот со тат, четврт век подоцна, значи треба малко-малко се стиша, едно 10-20 години, и укради го пак. Исто и во политиката. 97-ма, 98-ма, народот беше прелажан од трета така наречена опција, која се викаше ДА, Демократска алтернатива, на Васил Топурковски, заедно со криминалци од типот на Владо Камбовски, од типот на Вања Битољану, од типот на Драголјуб Лазов, од типот на
Mitko Denis i slični polu tipovi koji uspeja profesori od pravnog fakulteta, koji uspeja da go prelažat narodot deka cilje je rešenije to za se. Vasil Topurkovski toga še napravi ključnata greška v svoj život, inako da ne je formiraše DA kako partija, će со акламација сите ќе го избравме за доживотен председател на оваа држава наша. Меѓутоа, тој под притисок на овие што го финансираа, ја формираше својата партија, потоа така и влезе во коалиција, правејќи влада заедно со Лјупчо Георгиевски, на крај покажувајќи се дека не излажа за милиардата од Тајван, а успеа само да им направи услуга на косовските бандити, односно паравојните единици од Косово, бидејќи со признавањето од страна на Лјупчо Георгиевски и на тогаш беше оној од ДА, исто голем криминалец, Димитров беше министр за надворешни работи, они со авиончето во Реверот, со такво криминално признавање на Тајван за држава, ја изгубивме целата подршка од Кина и Кина ги повлече своите безбедносни сили од Обединети нации што беа на границата меѓу нас и Србија на Косово и Метохијскиот дел. И тогашниот прелажа не донесе милиарда, тие стотици, неколку стотици милиони што ги донесе или неколку десетици милиони ги украдоа неговите. И за многу години ја уништи вербата дека ќе има трета опција, средна опција, нешто меѓу СДСМ и ВМРО да помане. Ете, после четврт век ни се случува иста лага, а таа лага сега се вика левица. Повторно е професор на факултет, да не звоним и Циле Топурковски беше професор на факултет. И повторно е левичар, Циле Топурковски беше председател на младината на СФР Југославија, односно на Тито. Значи, истата политичка матрица е, која е и сега во левица. Значи, апсолутно истите луѓе, истиот фотокопирани се они. Како да ги вадат од некој шкаф. Исто левичарски наклонети, исто рушилачки наклонети, да Васил Топурковски ја уништи нашата релација со една од трите најголеми светски сили и во моментов најголема светска економија, Кина. И за тоа никогаш не одговараше. Одговараше за некои глупости го тужа тамо, за некои економски криминали, меѓутоа никогаш за суштинскиот криминал, а тоа е велепредавството. И еве сега ни се случува исто со Апасиев. Прашањата кои луѓе Апасиев има разработено една фина стратегија на со луѓе, млади, кои држат социјални мрежи, кои имаат свои профили, кои дискутираат, кликаат, лайкуваат, не лайкуваат, и така натаму, и така натаму, и така, таму е доста успешен, значи во еден фиктивен свет. И од тие подржувачи на левица имаше зашто ти не го подржуваш вамо таму. Прво, ја не подржувам никога, ја подржувам само Македонија. Ја не навијам за никога, ја навијам само за Македонија. Ако некој работи за Македонија, додека работи за Македонија, да, го подржувам. Во моментот кога не работи за Македонија, е кај мене на одстрел. Зошто не го подржуваш Апасиев? Не го подржувам Апасиев затоа што Апасиев никогаш не бил со својот народ. Апасиев има изјава, која може и да ја видите. Вели, јас бев на протестите, никогаш не сум видел солзавец и димни бомби. Тоа значи дека не си бил на протестите. Оти има луѓе кои беа на протестите и кои го јадеа солзавецот. Еве, ќе ти покажам сега видео, каде што се гледа Миленко со своите блиски пријатели, конкретно со телевизиската екипа, која не беше со камери, него бевме сите како граѓани, каде се наоѓа пред собранијето. И на тој голем летен
летни демонстрации. И на оној, голем марш, што беше во февруари, и на сите можни собирања, Миленко беше таму. Јас Апасијев не го видов. Спротивно од тоа, Апасијев го видов кај шарените и кај рушењето на демократски, валидно, законски, од народ избрана влада на Никола Груевски. Таму го видов. Го видов и го има на слики каде се дружи со багабонти и наркомани кои одат да го шараат градот, да ги уништуваат нашите заеднички. Тоа не се градби на Никола Груевски, тоа е и моја градба. И на луѓето околу. Ние сите за тоа партиципираме. Пари, труд, знаење, секој кој што има. Го видов Апасијев каде што ја рушеше канцеларијата на заедничкиот наш председател, колку и да не ни се свија, мене ич не ми се свија, меѓуто тој е наш председател во тоа време актуелен Хорхе Иванов. И го видовме Апасијев каде беше секаде, само не беше кога беше со народот. За заштита на името, за непромена на уставот, за уставобранителите, така наречените уставобранители, ако околу тоа имам голема двојба и би правил специјална емисија за тоа, ама сега нема да обременувам, никаде таму Апасијев го немаш. Не постоеш. Сега го има декларативно. Ти иде на Сабајлик и се подпиша у собрание, цел ден го нема, за да земе својата апанажа, своите дневници. Го нема цел ден и само ќе излезе на Твитер, ќе опсуе некој, вие куриња ова, вие куриња она, и толку е неговата активност. Неговата партија, која наводно е многу, има многу следбеници, не изблокира ништо од оваа фашистичка власт. Не се спротистави на ништо од оваа фашистичка власт. Ниту во собранието, ниту надвор од собранието. Не покажа никаква активност. Спротивно од тоа, ете има луѓе, ви покажувам јас и слики, каде што бевме на секој. Значи, кај што се покажавме дека сме со Македонија. Се покажавме дека сме со својот народ. Бидејќи тој не беше со својот народ, јас не можам да бидам сега со него. Тоа е мојот основен, основна, како да кажам, основен мотив зашто јас сум. Не сум и не само што не може го поддржувам него, и тоа мислам дека е зло. Од спротивна страна, ако се има негови сопартици кои кажуваат, со кои заедно се бореа, заедно рушеа, ја кажуваат вистината за него. Едниот е Здравко Савевски, вели, Апасијев покажа дека криминалните дела во политиката во Македонија се исплатуваат, покажа и дека играњето на картата на национализам се исплатува. Во таа смисла, македонската политика го заслужува Апасијев, за цела да и народот си го заслужува. СДСМ со него направи експеримент што тргна наопаку, го инструментализира судството за да го игнорира неговото преземање на левица преку фалсификување документи. За? Зошто? За да зема гласови од ВМРО. Ама не очекува дека ќе земе толку гласови за да влезе во собранието. И натаму... Велика идеја, проседа се капиталистичките медиуми, ќе се заинтересираат на темата како ако Апасијев на криминален начин ја презеде левица. Тоа е се од неговиот соборец. Савевски за него има изјавено, вели, го создадовте чудовиштето, допрва ќе плачете. Значи Апасијев, чудовиштето. Натаму, индикативен е декември месец за се тоа ова, каде што... Заев, одговорницата во собрание на собраниско прашање, на претеничко прашање, му одговори дали е вистина дека се договоривме пред избори да одземете гласови од Мицковски, а после да не поддржите. Сега, секој различно ова ќе го толкува. Да, ама рече дека може би, дека рече едно, друго, трето, точно. Меѓутоа, исто така е точно дека ако е тоа одбраната, за тоа тврдење на Заев, во тој случај, значи, ако е одбраната, знаеш, Заев кажа, ама кажа дека може би е,
Ако е тоа така, зошто не одговори Апасиев? Веднаш, тогаш, на истата собраниска седмица. Така да, вие, јас не се мешам никому, вие слободно гласајте си за курето. Јас за него немам намера ниту да гласам, ниту имам намера со било каква наместена анализа да му помогнам да добие. Иако, за волја на вистината, он има сериозен импакт и сериозно за трета опција, македонска трета опција, сериозно гласачко тело, имено има истражување правено на Американската амбасада, наводно дури биле и лидерите на двете други, значи на водечките македонски партии, дали биле, дали се слушнале се, ја тоа не може да го утврдам, не сум полиција, со американската амбасадорка која ги предупредила дека левица има 12%, односно испитувањата биле на 50% излезност. И со на тие испитувања стои следно: ВМРО има 33%, СДС 24 и левица 12%, што е сериозно. Сериозен број. Секако, доколку успеат на евентуално сега на локални избори да направат поголем резултат, или доколку успеат да се усојузат со ВМРО или со СДСМ, ќе си направат резултат, меѓутоа тоа не значи дека ги амнестира од она што јас го кажувам и што јас ги анализирам. Тоа се луѓе кои сакаат да играат на кратко паметење и да ја пресликаат ситуацијата од време на Васил Цилетопурковски. За жал, тоа ќе биде уште едно големо разочарување за сите тие луѓе што ќе гласаат за него и потоа ќе присуствуваме на ова. Јас со се срце бев, излегував, навивав, праев, ти реков ми рече, ама еве сега се разочарав, нашите политики не ги исполни, ти реков ми рече. Инаку, вака само како совет, или како сугестија, или како моје согледување. Од позиција на два пратеника и од позиција дека никогаш нема да бидеш власт, каква што е сега ситуацијата на Димитар Апасиев и неговиот сопартиец во парламентот на Република Македонија, од таа позиција можеш се да кажеш и се да ветиш, затоа што ништо нема да мораш да исполнуваш. Тука е големиот проблем. Значи, во политиката или треба си лажовчина, како Зоран Заев, да ветиш се и кога ќе доеш на власт да не исполниш ништо, или треба си спастрен политичар, па да не ветуваш се и се, што затоа што евентуално ако доеш на власт, тоа нема да го исполниш и ќе се фатиш во лага. Што се однесува до Димитар Апасиев, тоа нема ни едната ни другата опција, бидејќи никогаш не може да дојде на власт, значи може да дојде СДСМ, може да дојде ВМРО ДПМН, може да дојде дури албански партии, тој не може. И сега може апсолутно се да каже. Ние ќе го рушиме ова, ние ќе го рушиме Преспански, ние ќе го рушиме. Како го рушиш? Како ќе го срушиш, не кажува. Добро, има право да не кажува, тоа е негов ноу-хау. Меѓутоа, со два пратеника, не со два, еве со седум, пак не можеш да го срушиш. Можеш да блокираш, можеш да влијаеш на создавање на владата нова и така натаму, меѓутоа да го рушиш, не можеш. Па бидејќи така не можеш, или барем не можеш сега во следните година, 2-3, или следните парламентарни избори, во тој случај, бидејќи тоа не можеш, тоа што можеш да си ветиш апсолутно се. Тоа е она, знаете, ветување на времето кога уште живее се швалерајот, сега е швалерајот уништен од заради корона и така натаму, кога на кандидатката и ветуваш све. Ке те земам, ке те носам ваму, ке те носам таму, ние ваму, две деца, шест деца, три деца, ти реков ми рече се, додека не дојде
realizacija. Koja će doje realizacija? Gledaš kako da se oslobodiš od telotone, ili ima jedna koja je zajednički od imenitel na moment od posle ubistvo to i moment od posle seksot. Zajednički od imenitel je problem od kako da se oslobodiš od teloto. E sega, da odime na sljednata tema. Na početak od nedelava, nekoj si, prašen, neimenovan izvor objavi deka inicijativniot odbor zakažal vonreden kongres na VMRO da pomene. Znači, pod soopštenijeto ili pod nivniot, da kažeme, sajt koji je prenesu vas ite tija medija MK na Nikoš Mali, treba da stoji ko je to je od inicijativniot odbor. Vjerojatno treba da imati imenja tije. Od inicijativniot odbor, to je to. Ova isto mi nalikuva kako segašnata prevara što se pravi so Vardar, kada što nasednuvaat komitite. Dajte da sobirame pari od karti. Dobro, će i sobirame na koja smetka idat, kako se plaćat na igračite, koji ih kontrolira i koji rakovodi su to. Nema odgovor na takvo nešto. No, na strana futbol, politika. Inicijativen odbor koji? Koji go, kako se formirale? Vo inicijativniot odbor koje koji? Site se ravnopravni, prezidijum li je, kao što ima, ne znam, rodina ili ima li nešto, neki leadership, od kaj poteknuvat, koji se tije luge? Znači, svi kuvame kongres, da, koji ste vije što svi kuvate kongres? Gi nema. Zašto gi nema? Zato što nivniti imenja se formula, se direktna asocijacija na sve ono što ne trebaše da bide vo VMRO. Apašluk, kradenje, bogatenje niz politička karijera. To se site tije luge i zato oni go zna to i zato ne. Znači, prvo i osnovno, kako zakažuvaš nešto, a ne se kažuva koji to go zakažuva. Ne može od vazduh da se zakaže nešto. Koji ste vi? Who the fuck are you? To je broj jedan. Broj dva, tvrdat, spored statutot na VMRO, zakažuvanje na kongres, datumot može da bide najmalku 3 meseca od momentot na zakažuvanje. Što znači da samo to nepočitovanje na toj preduslov go pravi toj kongres, tako narečen, go pravi nevalidan. Na krajot na krištata, bideki ne si posle 3 meseca, znači ako zakažuvaš sega, da kažeme na 10. februari, kongreso treba da bide 10. mart, 10. april, znači od 10. maj natamo. A ti go praviš na kraj na mart. Bideki to ti je neregularno, nelegitimno, ne spored statutu. Togaš, ako gi imaš ti, a što vi kaš da imaš 30% od kongresot, ili ne znam koliko našto od centralniot komitet, vo toj slučaj ti možeš da go zakažeš kongresot i zautra. Sekako je neregularen spored ovoj del deka 3 meseca treba da ima, znači posle 90 dana može da se održi. Znači, da li se održal posle 45 dana ili posle 6 dana, sekako ne je ispolnova ta norma. Jer zašto odmah nego zakažete? Znači, deka nemate luge, nego deka sega na takva jedna euforija sakate da se obirate. Sledno je deka členovite na kongresu se v sušnosti, oni jedne demenke što bi izbirat, se su istečan mandat od natijelog istekao 2019. godina. Praktično, spored statutot na partijata koja sakaš da ja prezemeš, kongresot može da go sakaže predsatelot na partijata, ako pobara, ili polovina od kongresot. Ili
две третини од Централниот комитет. Ова што вела пола од Конгресот, една третина, Конгресот нема надлежност да закаже Конгрес, да се само закаже. А ако треба Централниот комитет да закажува, би требал од пред овој сегашен состав на Централниот комитет да имаат поише од 110 луѓе од вкупниот број на Конгресот. Што значи дека, значи од вкупниот број на гласачите, што значи дека и тогаш треба 90 дена. Значи, ниједен од овие услови за закажување не ги исполнувате. Од друга страна, ден или два потоа, мислам малку за доценто, сегашната раководството, односно Централниот комитет на партијата, закажува Конгрес редовен, значи не во редовен, во ноември, значи по 10 месеца. На крајот на Христата, ако се овие толку сигурни дека Мицкоски не го бива, и ако се толку сигурни дека ова ВМРО не го бива, односно дека они се подобри за во ВМРО, тоа е у ствари вака правата формулација, може да причекаат 10 месеца, локалните избори и така не се нешто, некој предизвик за Сашо Мијалков и за другите околу него, и може да си ги, да се причекаат 10 месеца, кога е? Ноември е кој месец? 10-ти, сега сме втори, 8 месеца, 9 месеца. Ќе минат локалните избори, нели, предпоставуваат тие дека ќе доживее хаварија ВМРО ДПМНЕ, значи уште полесно е да го спениш. Ако доживее хаварија ВМРО Христијан Мицкоски, си дочекуваш зашто сега брзаш. Или сакаш да покриваш нешто друго. Тоа е прашањето се. Или сакаш да покриваш нешто друго. Да видам што сум запишал уште во овој ден-два. А, да. Анонимните луѓе од иницијативниот одмор биле во суд да прашуваат дали ако го направат Конгресот ќе може да го добијат печатот, и од судиката им било речено дека таа работа не била. Така да е сега големо прашање, малку се истрча, па сега дали и ќе го одржат. Но да видиме зошто му се брза на Сашо Мјалков? Значи, две прашања до крај имам. Зошто му се брза и со кого му се брза? На Сашо Мјалков му се брза затоа што се обидува да се спаси кожичката и да може да ужива во своето богатство, стекнато со плата на полициски службеник и така хотел од неколку десетици милиони евра, сака да се спаси од одлежување затворска казна долгогодишно. И затоа изработува се она што му го дава како наредба Зоран Заев. Па така, Зоран Заев има серија од негативни и PR и фактички состојби во овие месеци и во сите негови скоро 4 години владење. Последните еве сме свесни. Не е кинеска амбасида Ваксайн, него е руска, не е руска, не сепак е кинеска. Ама таму авансиравме, чекај, не авансиравме, ќе дојдат, не доаѓаат, српските ќе дојдат, не доаѓаат. Еден општ хаос. Паѓа вебсајтот кај што луѓето сака да се пријават. И имаше една голема афера, а тоа е аферата на синот на Митко Бурчевски, кој инаку беше вработен од страна на Зоран Ивице Заев, за да може да имаат благонаклонност на Американската амбасада. Едниот, значи овој скандал со синот на Митко Бурчевски и акцијата на полицијата, што значи акцијата на Оливер Спасовски, само е индикација што ќе се случува на Конгресот на СДСМ, каде што после тој Конгрес, каде што би добил повторно мандат да ја води партијата, Зоран Заев ќе ги исчисти Оливер Спасовски и Радмила Шекеринска, или барем еден од нив двајца, и ќе преземе партијата со
сегашниот министер за правда Бојан Маричич и со Љупчо Николовски. Самата афера околу фабриката за дрога, фирмата која се вика, мислам, се вика Five Letters од Крушево, е афера вообичајана за фамилијата Заеви, а тоа е преземање на крадење, практично влагање во ортачки бизнес, така пробаа они и со Мите Лимунада, така пробаа и тамо со еден наш бизнесмен од странство кој имаше инвестиции околу Дојранско езеро, влагаат у фирмата и после ја преземаат. И тоа е идејата да ја де-факто украдат целата фирма, да си ја стават во свој посет. Тоа им е главната идеја. Сега, и сметајки дека ќе имат поддршката од Митко Бурчевски, тамо се има и од Дејвид Стивенсон, меѓутоа, таму во Американската амбасада се имаат променети условите во овој момент, така да Стивенсон е тотално аут, Митко Бурчевски има сериозни проблеми, со сериозни жалби од многу страни. И затоа пробува со Зоран Заев да направи што е поголем можност, што е можно поголем смут во ВМРО ДПМН како димна бомба со овој така наречен конгрес, за да може да ја скрие кризата воопшто од спротивната политичка страна. И така шета секој ден Митко Бурчевски по плоштад Македонија, секој ден, како Васко Евтов во неговите емисии, наоѓајки нов лидер и соопштувајки кој ќе биде новиот лидер на ВМРО ДПМН. Проблемот на Заев е што овие и вакви бомби се ги поседуваат луѓе во или околу ВМРО ДПМН. И проблемот е што од оваа афера, да кажам, Крушевската провала, има и две поголеми. Една која исто така се однесува на дрога и втора која се однесува на меѓународен скандал, од каде што оној кој излегува повреден е македонската држава. За сите три бомби комплетно знае и е информирана американската амбасадорка, која овде е де-факто губернатор, и која апсолутно е воведена, знае што се случува тука. Начинот како американците си ја водат својата политика и како раководат со Македонија е тема на некоја друга емисија. Предходно, не знам, во еден куп други емисии сум кажал што е, како е. Меѓутоа, тоа е ситуацијата. Овој одбор иницијативен ни нуди нова власт, нова свежина и нов ВМРО. Што ни нуди? Кои се потенцијалните кандидати, фиктивно, вака да ја замислиме и да они да се замислат, кој ќе ја води ВМРО ДПМН? Дали е тоа двоецот Даниела Рангелова и Есмеров? Даниела Рангелова целата своја кариера ја направи врз база на својата љубовно-еротска врска долгогодишна со братот на Сашо Мјалков, Владко Мјалков. Таа плавуша ли е решение за ВМРО ДПМН? Мите Лимунада ли е решение за ВМРО ДПМН, кој еве само во последните 6 месеци излегува 7-8 снимки на негово банчење, пијанење, вака според сликите и шмркање во друштво кое е друштво на Вице Заев. Случајно се најдовме во Банско, случајно се најдовме овде, све случајности некои такви. Ивица Коневски ли? Ивица Коневски кој во време на своите мандати за градоначалник
стана комшија со сите луѓе во аеродроми Ново Лисиќе, затоа што во секоја ново изградена зграда, за да се добие дозвола, мораше нему да му се даја стан или дуќан. И кој на последните локални избори изгуби од очајно слаб кандидат, како што е сегашниот кандидат на аеродром Марин, а изгуби дебело. Тој ли е освежувањето? Освежување ли е Нино Смрт Тодоров? Па самите СДСМ-овски гласила со години го нарекува министер Смрт. Сега одеднаш не е министер Смрт. Нино Тодоров ли е? Тој што го воде се процесот за уништување на Македонија во така наречениот пржински договор, надвор од закон, кршејќи го законот, кршејќи го уставот, кршејќи го правото, кршејќи ја волјата на граѓаните, кршејќи го ја волјата на гласачите на ВМРО ДПМН, што него го доведува до функција министер. Тој ли е идејата? Или може би идниот председател е Васко Наумовски? Меѓутоа не е Васко Наумовски, јавно, јасно и гласно, мислам, на Сител телевизија или каде беше го прашаа, дали сте вие со Мериот? Не сум. Човекот не е луд, човекот е одличен дипломат, извореден дипломат, исто така и професор, интелектуалец, градско дете. Не е луд да се фаќа со лузери и со невамаровци. Следниот председател е, може би, Никола Поповски? Не, неќе да ги види овие, Никола Поповски, овие од Мериот. Кој ќе биде председател? Сашо Мјалков? Или може би син му? Јордан? Двајца, заради нив двајца, покојниот Јордан Мјалков се превртува во гроб. Која е опцијата шо ја нуди? Оној Стамов ли е од градоначалник на Дојран? Прво вработување градоначалник на Дојран. Сега вработен во Министерство за надворешни работи. И си одработува за својата платичка во администрацијата на Зоран Заев. Тој ли е идниот лидер? Каде го гледаме лидерот? Еве, јас сум со луѓе што се среќавам, кои сметаат дека треба да биде променет Христија Мицковски. Дури имав една емисија со мојот пријател овде, Тони Науновски, каде што имаат одговор на се само на едно прашање, кој? Значи, кој се каже кој, а овие не успеваат да кажат ни кој го организира тој така наречен конгрес, кој се кажат кој, да, конгрес, ама ќе дојде Петревски. Тогаш, вака да видиме, па да човек рече, да, ово е саглав, да, може би ќе донесе. Вака, со никој, со продавање магла, никаде не се стига. За жал, во Македонија се стига, многу мина фолери, фолиранти, низ овие 30 години успеа да дојат до богатства материјални, до политички позиции, до титули академски и така натаму, до места во дипломатијата. Имаше средношколски професор, значи не е професор, наставник е, од нова гимназијата, како се викаше Ивица Боцевски, значи од средношколски наставник, учител, стана амбасадор во Бразилија. Значи, овде ка со фолирањем има многу можност да се стигне. Напред, и за жал, ние сме еден богобојажлив народ, еден питом, мирен народ. Пред едно 100 години не сме биле такви, нешто се изменивме во задње време, кој ете многу често им е дозволува да биде прелажен и во корист на својата штета дозволува да биде прелажен. Без заклучен. Секој може да се гласа за која сака политичка опција. Лева, десна, албанска, турска, српска, социјалистичка, левичарска, ромска. Мојата професија не е да ве убеди за кого да гласате.
Мојата професија е да ја извади вистината, а вие сами да си решите. Ваше изборот, дали ќе подржувате некаков конгрес или не, дали сметате дека е нешто регуларно, легитимно или не, исто е тоа. Мојата професија е да ги отворам фактите. Во овој момент Зоран Заев е стравотно притисната особа. Од странскиот фактор и од домашните афери, меѓутоа и од криминални групи, може би не од типот на групата на Велја Неволја, меѓутоа од сериозни криминални групи. И он мора да испорача. За да испорача, он мора да испорача од неговите гавази, значи во пирамидата, во хиерархијата надоле. А прво таа хиерархија е Сашо Мјалков. Се ова во овој момент што се случува е спасување на обид за спасување на Сашо Мјалков и на владата на Зоран Заев, која видовме на последното собрание, не успева да собере просто собраниско мнозинство, што е апсолутно индикативно за еднината на оваа држава. Тоа беше мојата емисија. Се гледаме следниот петок. Се гледаме секој работен ден, околу 10 саат на Facebook и се гледаме у понеделник на вечер на Vintage. Тоа е конгломератот од медиуми на Миленко Недолковски. Пријатно и со здравје.